Кратки најави за денешниот дневник. Младински центар Охрид одбележа 3 години постоење. Новоформираното доброволно противпожарно друштво Ентузијаст од Дебарца ќе добие противпожарно возило. Кандидатот за градоначалник од СДСМ и коалицијата Асен Шајн кажа дека негов приоритет ќе бидат реални и праведни мерки за достоинствен живот за сите охриѓани. Кандидатката за советничка на општина Струга од Левица Елизабета Пинтовска ветува решавање на проблемот со Струшката депонија. Лос Анџелес прогласи вонредна состојба за помош на мигрантите. За најавените и за останатите настани ќе ви информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме умерено облачно време со сончеви периоди. Беше ветровито и топло со максимални 16 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, среда кон четврток, зголемување на облачноста што ќе услови умерено облачно време. Во четврток над источен Медитеран ќе се наоѓа центар на поле на низок воздушен притисок, кој што во јужните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Локални врнежи од дожд се очекуваат и во североисточните предели од Европа. Во останатите делови од континентот ќе превладува стабилно и релативно топло време за овој период од годината. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и релативно топло за овој период од годината. Во јужните предели ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 16 до 21 степен. Во Македонија во четврток ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со слаби и локални врнежи од дожд. Врнежите од дожд од југозападните и западните предели ќе се прошируваат во останатите делови, каде што се очекуваат локално да наврнат и до 10 литри. Ќе дува умерен југоисточен и југозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 25 км на час. Минималните температури ќе се движат во интервал од 3 до 11 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 9 до 19 степени. Во Охрид во четврток ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде посвежо со минимална температура од 7 степени, додека пак дневната ќе достигне до 13 степени. Во Охрид во петок ќе имаме облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и засилен ветер. Минималната температура од 9 степени, додека пак дневната ќе достигне до 12 степени. Во сабота умерено облачно и нестабилно време со услови за слаби и локални врнежи од дожд. Ќе биде потопло со максимални 15 степени. Во недела ќе превладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Утринската температура од 6 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 15 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Жито Маркети. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар.
во беспрекорно уреден продажен простор. Купувањето во еден бауцентар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Свис Кроно. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Кнауф и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Бош и Дивол. Кармен Бауцентар на улица Железничка. Сервис за чистење на теписи, перална Бубамара Охрид. Професионално машинско перење на сите видови, теписи, кебиња, јамболи и органи, за беспрекорна чистота што остава впечаток. Тимот на Бубамара ќе ги подигне теписите од вашиот дом и за 2 дена ќе ги врати чисти и дезинфицирани како нови. Заедно се грижиме за чистотата на вашиот дом. Квалитет без компромис. Перална Бубамара Охрид. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Младински центар Охрид одбележа 3 години постојање. Од своето отварање во октомври 2022 година стана препознатливо место за младинска енергија, креативност и учество. Досега има реализирано повеќе од 400 настани и активности и воспостави широка мрежа на локални и меѓународни партнери. Младинскиот центар Охрид го прослави третиот роден ден. Изминативе 3 години реализираа огромен број проекти и настани за подобрување и збогатување на младинската сцена. Изложби, забави, филмски и театарски проекции, промоции на книги и голем број други настани. Целта и фокусот е анимирање на младите и нивно активно вклучување во креирањето на општествените политики. Еден можам да го издвојам кој што е навистина потребен за градот, бил и предходно и ќе биде во иднина, тоа е сајмот за образование и кариера кој што организираме генерално во месец април, каде што младите тука матуранти, средношколци може да дојдат и да се информираат на лице место од факултети од цела држава, не само од Охрид се присутни, но доаѓаат приватни факултети од различни универзитети, од УКИМ, од УГД, кои што тука се презентираат, од сите градови, исто така и средните училишта кај нас се презентираат за можност
можностите за 9 оделенците каде да го продолжат образованието, па така во еден ден околу 500 луѓе млади поминуваат, што е навистина голема бројка. Младинскиот центар Охрид денес брои тројца редовни вработени, младински работници и уште 15 на волонтери. На секој од младите може да биде активно вклучен и да ги посетува просториите во поранешната касарна во Охрид. Перцепцијата дека центар се покрај езеро и сето тоа, но тука имаме еден прекрасен простор и отворен и широк и надвор кој што треба го искористиме. Значи се е бесплатно тука за младите, сите услуги, просторите. Така што се надевам дека дневно онака и без да има настан повеќе ќе почнат да доаѓаат млади тука. Исто така ќе ставиме фокус на безбедноста на младите, програма која што ја планиравме уште лани, да ја започнеме со различни организации како Црвен крст, како пожарната единица, полиција, сообраќајна култура и културната свест малку да подигнеме на младите и на околината. Секако да поддржиме и повеќе локални иницијативи на млади, кои што ќе дојдат со идеја, па ќе сакаат нешто и некако да помогнеме и ние да реализираат нешто. Од Младинскиот центар Охрид велат во следните години фокусот ќе биде ставен на анимирање на што поголем број млади луѓе, активно да се вклучат и со своји идеи да бидат дел од центарот. Противпожарното возило донација од противпожарната бригада од покрајината Тирол, Австрија, општина Дебрца ќе го даде на ново формираното доброволно противпожарно друштво Ентузијаст. Во наредниот период, друштвото ќе се доопремува со што ќе се зголемат капацитетите за действување на 15 волонтери, кои се значајна помош на територијалната противпожарна единица Охрид, која ја покрива територијата на двете општини. Општина Дебрца доби донација противпожарно возило од противпожарната бригада од покрајината Тирол, Република Австрија, а кој ќе биде дадено на користење на ново формираното доброволно противпожарно друштво Ентузијаст Дебрца. Со ова се создаваат почетни услови за противпожарна заштита во општина Дебрца на поорганизирано ниво, што е основна заложба на локалната самоуправа години назад, велат од општината. Целта на формирањето на ова здружение и целокупниот проект произлезе од тоа што територијата на општина Дебрца е опфатена, најголем предел е опфатена со шуми и поради климатските промени кои се во последно време се енормни, често се доаѓа до пожари на отворено, и поради тоа ова возило ќе ни биде од голема корист на територијата на општината. Возилото е опремено со целокупна противпожарна опрема, во него во моментов се наоѓаат противпожарни комплети, односно облека за доброволците на противпожарното друштво. Исто така има и противпожарни црева, пена за гаснење, боци за кислород, маски за кислород. Значи во возилото има целокупна опрема која е потребна за почеток на функционирање на здруженијето. Обучени и соодветно опремени волонтери за гаснење пожари на отворен простор се драгоцена помош на професионалните пожарникари од Охридската единица, која покрива огромна територија од Белчишта до Пештани. Потребата од активна волонтерска служба која ќе делува при поголеми пожари е нотирана во планот за противпожарна заштита на Охрид и Дебрца, кој го изработи територијалната противпожарна единица Охрид и која согласно планот работи на формирање и опремување доброволни друштва. Како општина подолг извесен период размислувавме за подигнување на противпожарната заштита на територија на општина Дебрца, па заедно со командирот на ПТТ Охрид Борко Јанкуловски произлезе иницијативата за формирање на здруженијето на Здружение на волонтери Ентузијаст Дебрца, кои воедно ќе бидат и корисници на ова возило. Кам да истакнам и благодарност до командирот на ПТТ Охрид Борко Јанкуловски, кој е и главниот носител на целокупниот проект и главниот носител и двигател на формирање на здруженијето, на донесување на возилото, соработката со Република Австрија. Значи целосната заслуга за донесување на ова возило е на командирот на ПТТ Охрид. Општината е само помагател и координатор во целокупниот процес. Доброволното противпожарно друштво Ентузијаст Дебрца брои 15 волонтери. Во тек е нов проект од областа на противпожарната заштита во рамки на кој општина Дебрца ќе набавува опрема со што ќе се зголемат капацитетите на друштвото за действување.
Реални и праведни мерки за достоинствен живот за сите охриѓани ќе бидат мој приоритет како иден градоначалник на Охрид, кажа денеска на пресконференција кандидатот за прв човек на Охрид од СДСМ и коалицијата, Асен Шајн. Како иден градоначалник на Охрид, мој приоритет е да обезбедиме реални и праведни мерки кои директно ќе им помогнат на нашите сограѓани, кажа на денешната пресконференција кандидатот за градоначалник на Охрид од СДСМ и коалицијата Асен Шајн. Тој најави сет на мерки за кои рече дека имаат цел да ја намалат финансиската тежина врз домаќинствата и да создадат услови за достоинствен живот за секој граѓанин. Субвенционирање на данокот од 5% ДДВ за вода за пиење, собирање отпад и одведување отпадни и атмосферски води и гробарина. Со оваа мерка ќе овозможи финансиско леснување да сите физички лица преку поврат или субвенционирање на дел од износот од ДДВ за потрошена вода за пиење. Тоа е практичен чекор со кој директно ќе се намалат месечните сметки на нашите граѓани. 100% субвенционирање и ослободување од обврските за основни комунални услуги за социјално ранливи категории. На граѓаните изложени на социјални ризици, социјално загрозени семејства, семејства со хендикепирани лица, лица со посебни потреби и лица со ретки болести, ќе им овозможиме целосно ослободување од плаќање на трошоците за вода за пиење, собирање отпад, одведување атмосферски отпадни води и гробна такса. Оваа мерка е наш начин да покажеме дека локалната самоуправа може и мора да биде човечна и солидарна, истакна Шајн. Посочи дека не смее да бидат заборавени ни пензионерите за кои најави еднократна парична помош. За пензионерите со примање до висина на просечна пензија ќе се исплати еднократен надомест од 2500 денари. Ова е директна финансиска поддршка за оние кои најмногу ја чувствуваат економската неизвестност и покачувањата на трошоците за живот. Со овие мерки обезбедуваме поголема социјална правда, стабилност и достоинствен живот за сите наши охриѓани. Верувам дека вистинската политика започнува со грижата за луѓето, потенцира Шајн. Струшката депонија е Чернобил, вели кандидатката за советничка на општина Струга Елизабета Пинтоска од Левица. Тие ветуваат решавање на проблемот со дивата депонија која ги гуши Стружани. Итно затворање на Струшката депонија најави кандидатката за советник од редовите на Левица за општина Струга, Елизабета Пинтоска. Таа реагира на дивата депонија која што се наоѓа во Струшкото поле, на само 500 метри од куќите во непосредна близина на реката Црндрим. Колку уште ќе молчиме? Колку уште ќе чекаме некој надлежен да се сети дека Струшката депонија со децении не труе и убива? Секој што живее во овој град знае, Струга се гуши во ѓубре, но вистинското ѓубре не е само на депонијата. Вистинското ѓубре е во системот што ја дозволи, што ја игнорира и што ја толерира. Ова што го гледаме таму, тоа не е депонија. Тоа е отворена рана, тоа е екоцид, тоа е струшкиот Чернобил и тоа е политички криминал. И сето ова е резултат на бипартизмот кој системски не убива со криминал и корупција. Ветува изградба на капацитети за механичка обработка на градежниот чуд, во репроматеријал, селектирање на пластика и извоз во земји кои ќе може да се справат со тој отпад на најбезбеден начин. Како кандидат за советник од Левица се борам за итно затварање на постојната дива депонија, расчистување со криминалот и одговорност за системско труење на Стружани, еколошки и одржливи решенија за реупотреба на отпадот, компостари за биоотпад од затворен тип во секое мало, што ќе бидат достапни за секое домакинство. 60 до 80% од скупниот комунален отпад во Македонија е органски, односно биоотпад. Истиот може да биде реупотребен. Во своето обраќање Пинтовска вели Левица изникна од револтот кон овој трул систем и покажа дека борбата не е залудна. По повод Светскиот ден на храна, 16 октомври и неделата на борба против гладта, Црвен крст Охрид традиционално ја организира кампањата за недела на борба против глад под мотото "Помислете и на нас", со цел поттикнување на граѓаните, компании и институции активно да учествуваат во оваа хуманитарна акција.
И оваа година Светскиот ден на храна 16 октомври и неделата на борба против гладта од 16 до 22 октомври Црвен крст Охрид ќе го одбележи со активности насочени кон прибирање на доброволни прилози наменети за набавка на прехранбени производи за подготовка на хуманитарни пакети за социјално најзагрозените семејства од Охрид и Дебарца. Во текот на неделата на борба против гладта од 16 до 22 октомври во поголемите градски маркети ќе бидат поставени пунктови на Црвен крст Охрид со видно обележени корпи во кои хуманите сограѓани ќе можат да ставаат, донираат основни прехранбени производи, информираат од Црвен крст Охрид. Од донираните средства и собраните намирници во кампањата ќе се подготват хуманитарни пакети со прехранбени производи кои ќе бидат дистрибуирани до крајните корисници. Од Црвен крст Охрид упатуваат апел до нашите сограѓани, компании, фирми и институции да се вклучат во хуманитарната собирна акција и според своите можности да дадат придонес во олеснувањето на секојдневието на социјално најзагрозените семејства од Охрид и Дебарца. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатно!